Катица Јанева дури денеска известила дека од 16 јули има отворено боледување, но не се јавила на обвинителите на кои практично се уште име шефица, туку само до службите испратила писмено известување. Боледувањето всушност е валидно по поднесувањето на неотповикливата оставка, а веќе три дена таа не се појавува во канцеларијата на специјалното јавно обвинителство. Катица Јанева денеска пратила известување кое е доставено до службите дека од 16 овој месец има отворено боледување. Досега немавме никакви сознанија каде е, бидејќи таа не се јави од моментот кога даде оставка. Јанева во понеделникот беше на работа и тоа беше последниот ден како што беше во СЈО. Тоа беше дента кога си поднесе неотповиклива оставка. На Јанева во понеделникот и беше одземен телефонот кога обвинителството за организиран криминал го отвори случајот рекет, во кој притвор добија Боки 13 и Зоран Милевски Кичец. Пресетлот на државата Стево Пендаровски во негово интервју за Радио Слободна Европа порача да се прави разлика меѓу специјалното јавно обвинителство како институција и истрагата рекет. Вели дека и тој е разочаран како и многу граѓани од поврзаноста на Јанева со случајот рекет, но порачува надлежните што е можно побрзо и по темелно да ја спроведат истрагата, за да не се остави дамка на институцијата. Значи, една работа е работата на институцијата, СЈО, до овој момент. И постапките кои ги воделе различни обвинители, се разбира, не само Катица Јанева. Сосема друга работа е овој последниот случај, кој јас ургирам и од оваа позиција, како год да се свати, до надлежните органи да ја процесират што побрзо и што подлабоко, за да не остави ни најмала дамка на работата на институцијата како таква. Меѓутоа, индивидуалните постапки, евентуално спротивно на законот, не треба да ја деградираат или не дај Боже да ја поништуваат целокупната работа на институцијата СЈО како таква. Шефицата на обвинителството за организиран криминал Вилма Рускоска во изјава за Независен весник истакнува дека премиерот Зоран Заев прв ја известил за случајот со уценување бизнисмени. Премиерот усно не извести мене и јавниот обвинител на Република Северна Македонија, притоа изразувајќи подготвеност да дојде и да поднесе кривична пријава на записник, но ние му советувавме сведокот да дојде во обвинителството и да пријави, посочува Рускоска. Вчера премиерот Заев на пресконференција и самиот обелодени дека бизнисмени се жалеле дека биле уценувани, но не откри дали тоа бил Орце Камчев.